Зоки е голем. Не, Зоки Поки, нефатливиот Зоки Поки. Го барат Зоки во собата. Го нема. Го барат Зоки во спалната. Го нема. Го барат Зоки во кујната. Го нема. И во шпајзот. Го нема. Го барат Зоки по скалите. Го нема. Пред зградата. Нема. На балконот. Го нема. На долниот кад во, во станот на неговата нема. Пријателка Лидија. Го нема. А него го нема и го нема. Е, што ли стана со тоа дете? Сите викаат по Зоки Поки, а Зоки Поки од никаде не се јавува. Ах, какво дете! Но никој не го помислува оно вистинското. Зашто, додека го барат во кујната, Зоки се наѓа во спалната. Кога тие ќе појдат во спалната, тоа е во шпајзот. Кога ќе надзирнат во шпајзот, тоа е на балконот. Кога ќе дојдат на балконот, тоа е кај Лидија. Кога ќе дојдат кај Лидија, тоа е веќе пред зградата. А кога ќе погледнат пред зградата, тоа е пак горе. А дека викаат по него и дека тој не им одговара, тоа се разбира само затоа што тој не ги слуша. Без сомнение. Кој е виновен што никому не му текнува да помисле дека Зоки Поки е нефатливо дете?